Добар ден, ви благодарам на сите што дојдовте и денес на пресконференциите кои ќе ги имаме со гостите на Интернационалниот фестивал на филмската камера браќа Манаки. Ќе имаме повеќе гости. Прво ќе почнеме со Франц Лустик, кинематографер на филмот Совршени денови. Потоа ќе биде Сташа Букумировиќ од кратката програма, па Ерик Полума, Бојана Андрич и последни се гостите од македонските кратки филмови, Душан Кардалевски и Дејан Димески. И Касапинов. Добро. Hello, everyone. Thank you for coming to the press conference today after the fourth day, on the fifth day of the Manaki Brothers Festival. We will begin with the cinematographer from the main competition, from the official program Camera 300, Franz Lustig. Then we will proceed with Stasha Bukumirovic from the short program, then Erik Polman, Bojan Andrić, and we will finish with the cinematographers from the Macedonian selection of short movies. Му благодарам на Франц Лустик. Голема чест е за нас што го имаме како гости на овој фестивал. Веројатно ви е познато дека последниве 20 години тој е редовен, така да кажем, тандем соработник на сите филмови на Вим Вендерс. I would like to thank Franz Lustig for being here with us. It is a great honor and pleasure to have him at our festival. Probably you're all familiar that for the past 20 years he has been the regular tandem collaborator, the duo with the director Wim Wenders. И по моје скромно мислење, ова е нивната најдобра соработка. Ова е филм кој што навистина наоѓа, или како да кажем, добива позитивни рецензии откако беше прикажан на Канскиот фестивал, каде што беше доделена и најдобрата награда за машка улога на фестивалот. And according to my own humble opinion, I believe that this is their best work so far. It really achieves the desired atmosphere, and it was very celebrated at the Cannes Film Festival this year, where it got the award for best male role. Бидејќи ова е приказна која, иако е, така да кажам, типична за Вендерс, роуд муви, ги има скоро сите елементи кои што Вендерс ги сака во своите филмови, има големо внимание на самата фотографија, како често во неговите филмови главните ликови имат потреба и да фотографираат, со прекрасна музика, па дури е една работа која што ми остави впечаток дека главниот лик многу подсетуваше на оној ликот од Парис, Тексас, Хари Дин Стантон, што го игра, нели, на почеток не зборувајќи, па потоа се малку се отвара, значи интровертни луѓе. Така и во овој филм кој што е омаш на јапонската кинематографија, особено на Јасуџиро Озу, на филмовите на Јасуџиро Озу, Вим Вендерс секако прави свој филм кој што дури се избори во голема конкуренција оваа година на јапонски филмови, токму јапонската друштво кое што ги предлага кандидатите национални за Оскар, токму овој филм да биде јапонски кандидат за Оскар. And we can say that this is a story that is quite typical for Wim Wenders. It has all the elements that characterize his work. It's a road film. A lot of things happen on the road, and there is wonderful music, and a lot of attention, a lot of emphasis is put on the photography. And like in many other of his films, the main character has the need to take photos, so he himself takes photos. And in a way, it does remind of Paris, Texas, because we have a main character who doesn't talk very much. Wim Wenders likes introverts, and as the plot develops, he starts talking little by little. He opens, gives us glimpses into himself. And as I said, there is lovely music, and the film had great reviews, and it also reminds of the films of Najiro Ozu, and it's a great Sajiro Ozu. Yasujiro. I'm sorry if I got the name wrong. Yasujiro Ozu, and I hope that, no, I don't hope, but
What is a great compliment to this film is that in a year where the Japanese film production was very fruitful, the Japanese Academy of Critics chose this film exactly to be their competitor for the Academy Award. Добро, по овој вовед може веќе да почнеме со прашањата, бидејќи вие што го гледавте видовте колку е важно таа игра на сенки и светло во овој филм. Ми е драго што се запознавме со еден збор кој што го имаат јапонците комореби, значи еден концепт, имаат посебен збор за тоа кога светлината на сонцето проаѓа низ гранките, низ листовите на дрвата, и тоа нели беше и она што најчесто главниот лик кога правеше пауза за ручек го сликаше. Предпоставам и тоа било еден од предизвиците на кинематограферот на овој филм, како таа игра на сенки и светло да се долови во овој филм. Those of you who saw the film most likely know how important the shadow play, the play between the shadow and light was. And it was one of the main leitmotifs in the film. The Japanese even have a word for it, komorebi, which is when the rays of sunshine go through the leaves of the trees and have this glittering effect. And it was what the main character was doing during his lunch break. It was the photos that he took were mainly of exactly this phenomenon. So I assume this was one of the biggest challenges for the cinematographer. So I wanted to ask you how you did all of this. The komorebis, you mean? Yeah, the question is about your challenge with komorebi. With capturing, how did you achieve the capturing I of the didn't komorebi? shoot them. Donata was shooting them because we were really busy with the other stuff. And she had her own little unit and went doing komorebis for 17 days, I guess. And she brought back beautiful material, edited it with her editor. And they kind of merged all the shots in a special way. So they had this kind of dissolves that are not, linear. So she created these little pieces basically herself. I shot a couple which are in the komorebis, but mainly it's her. Всушност јас и не ги снимив овие комореби, претежно Доната ги снимаше затоа што имавме само 17 дена снимање, па додека ние работевме на действието од филмот, таа ги снимаше овие и навистина многу убаво ги сними тие секвенции, не линеарно и многу убаво потоа се втопија, таа ги измонтира, исто имаше своја монтажерка, ги измонтира и потоа ги втопија многу убаво во целото действие. Јас снимив две од нив, меѓутоа претежно беа работа на Доната. Исто така, нели, филмот е многу со природната глума на главниот лик и со начинот на кој што се снима, нели, со камерата. Еве, како би било доколку имавте малку повеќе камера од рака, рачна камера, мислам дека многу подокументаристички ќе беше. Како одлучивте да биде нели, со вендерска, зошто одлучивте да биде баш повеќе, како се ка, стедикем, повеќе камерата мирна, дали беше? How did you decide what sort of shooting to use in the film? Because with the natural acting of the main character, the main actor, and the entire setting of the film, you managed to show his state of mind quite well. But how did you make the decision between shooting with a handheld camera, which would have given it a more documentary approach, or a Steadicam? How did this go? Well, Steadicam, in my opinion, is more if you want to do planned sequences and long shots and really go through rooms in a long take. And since I'm not operating the Steadicam, I feel always like a little lost. I want to do it myself, and I like the intimacy between the actor and myself. I want to feel it directly. So I'm not really happy behind a monitor myself. And also there was basically no space for a Steadicam in that rooms we had. So I decided to shoot this film handheld from the very beginning because I knew there's no other way to achieving that amount of scenes in 17 days. So then I picked my camera, and since we shot in Japan, I used
all Japanese equipment. One was the Sony Venice. I had two bodies. One was rigged as normal and one was rigged at the Rialto, so-called detached camera with a little lighter and smaller footprint. And so I could pick. And the lenses, my long-time favorite, and they always surprise me still, are the K35s from Canon. And I always love to use old glass with it. Since we shoot digital, it becomes more filmic, and I'm still looking for that feeling for film. I mean, I would have loved to shot it on film, but it was practically impossible. And so that was my choice, and I think it's really nice. And these lenses, they made beautiful effects when you saw the film even at the river with all this light coming down. It was just miraculous, really miraculous. Всъщност, I no, didn't don't do it worry. very excited. I will ask you about the equipment once Yeah. again when I get to it. Па всушност, речиси цел филм беше снимен со камера од рака, затоа што кога се работи со стедикем, со статична камера, не сум јас оној што е снимател, не сум јас камера оператор и мора да гледам на монитор и на некој начин губам од блискоста, од интимноста со главниот лик. И да, стедикем е многу добар кога се снимаат долги кадри и се поминува од една во друга, долги сцени се поминува од една во друга просторија. Меѓутоа, уште од сам почеток решивме дека речиси се ќе биде снимено со камера од рака и со оглед на тоа што бев во Јапонија, решив да користам, имав можност да користам само јапонска опрема, користев Sony Venice, две камери од кои што едната беше подесена на еден сетинг, а другата на друг, и објектив што многу го сакам. Тоа е K35 од Canon со старо стакло, затоа што на тој начин даваше многу убав ефект, поромантичен ефект, ако може така да се нарече, на самите слики. И мислам дека токму би навистина ќе сакав да го снимам овој на филмска лента, овој филм на филмска лента, но тоа беше практично неизводливо од самиот почеток, но меѓутоа мислам дека го постигнав посакуваниот ефект, особено тоа се гледа во сцените покрај реката, каде што светлината баш се влева во кадарот. Еве една, добро, би ве прашал околу музиката која што ја слушаме во тие кадри, во тие сцени кога се возат, кога главниот лик го вози комбето. Дали додека снимавте одеше истата музика или пак може би дополнително потоа кога во фаза на монтажа, постпродукција беше наметнато, бидејќи освен на песната на Пети Смит, каде што се познава дека се пее таа песна, во другите само го гледаме изразот на лицето како ужива човекот во музика, но дали беше баш таа музика и особено последната песна на Нина Симон, дали ме интересира, веројатно претпоставам дека беше и додека ја снимавте, бидејќи тука се доаѓа и до климаксот, нели, па и катарзата на крајот на филмот. And another question I wanted to ask you, whether in the scenes where the main character is driving around, the music you were using was glued afterwards, or was it playing while you were shooting? Because with the exception of the Patti Smith song, Redondo Beach, I think it was, which is clear that they're listening to while they're discussing or sitting in the car. About the others, I think, I don't know whether while you were shooting, you were also listening to the same songs, and whether the main character, the main actor, was particularly listening to these songs, particularly for the last song, the Nina Simone, I'm Feeling Good, which is in fact the culmination, the catharsis of the entire story. Yeah. So, okay, so most of the songs were put on later, except two. I mean, sometimes you see the tapes and then they couldn't get the rights for either the design or the songs, so they had to change the covers and stuff. It was really complicated because usually you clear the rights after the shoot. And so you want to translate that first? Or? Of course. Па најголем дел од песните беа додадени отпосле, затоа што беше доста сложен и комплексен тој процес да се добијат правата за песните. За некои од песните не можеше да се добијат правата, дури и за некои од добивките, омотите на касетите, нели беа прикажувани, потоцна не можеше да ги добиеме правата и мораше да се сменат.
И само на едно место всушност има каде и во самото действие, во самата акција се слуша песната. So regarding that song of Patti Smith, actually they are not listening to that song. They were listening to Starfish and Coffee from Prince, which was kind of a homage to me because I'm a big Prince fan, and I think Wim picked that song also because it's very playful and it was actually really good for that scene. So something went wrong in the process of clearing the rights. So they had to change the cover, do little ADRs, like new voiceovers where they were singing, and that song, and we listened to so many songs that could fit the lips, and I'm glad you didn't realize. И токму баш за таа песна од Пети Смит што ја спомнавте, она што се го слушаа на снимање и не беше таа песна, беше песна од Принц, која што на некој начин беше омаш од страна на Вим кон мене, затоа што јас сум голем негов обожавател. Меѓутоа не можевме да ги добиеме правата и баш ми е мило, понатаму направивме одредени интервенции, се смена и омотот бидејќи прикажан е и тој, и потоа долго време баравме други убави песни за да одговараат на начинот на кој што таа ги движи усните. Додека пеат ги движат усните и многу ми е мило што не го забележавте тоа. And of course the last song, Nina Simone, that song he listened to, of course. He listened to it while he was acting. We did 2 takes while we were driving through the mirror, which was rigged, and these were the last shots for him in the whole shooting. So we put them to the very end, so he had lived through the whole film. And since you are not allowed to use any process trailer or rigging on the streets in Tokyo, you have to always do these shots when you look into a car, kind of poor man's process, which is like you're static and you move things, and then you put the reflections and everything later in. So I wanted to women maybe wanted this to be a really long take, and throughout the song, and figured out their choreography. And actually, I think we used the last take that he did, and I had a little zoom, and I was really slowly pushing in as if I go through the glass into his world. So he was listening to that song for real, and it was extremely touching. I think when we were driving on the first take, Wim was in a follow vehicle and I was next to him and one camera mounted in the mirror. We were basically both crying. Да, за последната песна за која што ме прашувате од Нина Симон, да, ја слушавме за време на снимањето, ја слушаше и главниот лик, односно актерот, и беше тоа што е комплицирано сето тоа да се направи, затоа што во Токио не е дозволено ништо да монтирате на улици или да поставувате камера за снимање, па се мораше да се снима директно преку стаклото, иако имаше еден дел што го снимав од преку огледало. Меѓутоа последната секвенца, карактеристично е тоа што ја ставивме за самиот крај и веќе актерот им го имаше преживеано цел филм, и баш тоа беше сосем последен кадар што го снимавме, се правеше на тој начин што јас снимав преку стаклото и многу бавно се зумирав, беше долг кадар, бавно се зумирав преку стаклото внатре за да изгледа како да влегувам преку стаклото директно внатре во неговиот свет, и цел тој процес беше многу трогателен и мислам дека и јас и Вим кој што бевме во соседното возило плачевме во текот на снимањето на таа сцена. And it's so amazing what he delivered in these takes. It's just his face, and there's so many expressions. This is really good acting, I would say. И оно што го гледате токму во таа сцена, фокусот е целосно се гледа само неговиот лик и толку многу емоции прикажува, тоа е извонредно актерство, би рекол. But you have to imagine a car actually in the parking spot where his house is. And lots of lights around, and then people shaking the car, and it's all like fake, but he just has to be in his zone, and it's just incredible how sometimes these actors forget everything technical, and they just deliver so many emotions that even me through the camera or Wim through the monitor is so touched that you start to cry. It's amazing. I love those moments.
И навистина е неверојатно, замислете, затоа што реалната ситуација ви е таква, човекот е паркиран, а пред местото каде што живееше главниот лик во комби, паркиран е, значи статичен е и сега тука има многу светла, многу рефлектори и луѓе што ја тресат, што го тресат автомобилот, и во едно такво окружување тој успева да толку да се фокусира, да се исклучи од остатокот на светот и да прикаже толку многу емоции, да влезе во својата душа и да прикаже толку многу емоции, и затоа секогаш сум фрапиран, сум фасциниран од тоа колку добро можат тие актери да ги прикажат тие емоции. Секако и јас зад камерата и Вим на монитор до тој степен сме трогнати што плачеме. Океј. Дали некој од вас би сакал да видиме микрофон ако има? Океј. Тони Цифровски, Македонско радио. Journalist from the National Radio. Yes. Најнапред, многу ни е драго што сте овде и што со вчерашниот филм ни ги измивте душите. First of all, we're very glad to have you here and for rinsing our souls with yesterday's film. Би сакале да ни кажете и да ни направите мала разлика во соработката со јапонската филмска школа, низ соработката со Јакушо, главниот актер, и од друга страна дел од она што како ваше искуство го носите од соработката со Вендерс, бидејќи е драгоцено да се слушне како соработувате, како тандем. I would like to ask you to make a distinction between your work with the Japanese film approach, the Japanese represented by the main actor, and your work with Wim Wenders, his approach as his tandem collaborator. Well, Wim has a very long history with Japan, and he is very into Ozu. I'm not so much, and I just always go with the reality, and I think it's this mixture. So we went there on an adventure because all the crew was speaking Japanese. Basically, I had my keys that were speaking English, but the acting, everything was Japanese. So it was always a little strange because I basically couldn't communicate with Koji. It was just eyes speaking, and I think Wim adapted really quickly, and we had the writer Takuma, who was also translating and watching that the dialogue was correctly, and so I think Wim just brought in all his experience and history of his filmmaking in Japan, and me, just my documentary eye, I would say. Би рекол дека Вим има долга историја на интерес за јапонската кинематографија и претопеност некој начин, е многу фасциниран со Озо. Од друга страна, јас не толку многу, за мене ова беше малку поново искуство. Целиот овој процес беше до одреден степен авантура. Се впуштивме во една авантура затоа што целата екипа зборуваше јапонски. Освен неколку мои соработници, сите останати зборуваа на јапонски. Секако имавме помош и самиот Коджи не зборуваше англиски, значи кога работев со него се потпирав целосно на изразот на неговото лице, она што очите му го зборува. Меѓутоа го имавме Такума, кој што е исто така сценарист и кој што преведуваше, па тој постојано внимаваше и ни преведуваше и постојано внимаваше дали диалогот се одвива на точен начин. Меѓутоа мислам дека од една страна го имавме Вим со неговиот интерес за јапонската култура и јас со мојот документаристички пристап и успеавме да направиме нешто заеднички. And also if you think of the films that we did and go through them in your mind, Wim and myself, through Wim, we also preserve places. In our films, there's always a place we want to preserve, and places change, but in our films, they live on. And for example, downtown LA in Land of Plenty, then Moab, Utah, all these places in Don't Come Knocking, Palermo in Palermo Shooting, and now Tokyo. So Wim does a very long location scout, and here we were guided by these architectural little pearls, like on a string, these toilets, and they were like the places that we kind of preserved, and the Tokyo as it is now. So if you watch that film in 20 years, it will be a different Tokyo. It's a different downtown LA now. It's a different Butte, Montana. It's all changing, and even if you go further back, like Alice in the Cities or
you know, Wings of Desire, all these films, the places, they still exist in Wim's film. И една друга тенденција што имаме со Вим е да се обидеме да ги зачуваме местата, локациите, онакви какви што биле. Тоа го има и кога ги погледнете нашите претходни филмови. Например, центарот на Лос Анџелес во Земја на изобилие, или пак Мохабе, пустината во не се враќај, не се враќај, не ми тропај на врата. Понатаму овде во овој случај Токио како што е сега, а во исто така и Палермо, во пукање во Палермо. Секогаш Вим има голема фасцинација со архитектурата и се врзува за одредени архитектонски нишки, во кој случај се тоа тоалетите во Токио, кои што моментално така изгледаат, и ги зачувува затоа што по 20 години ако одите во центарот на Лос Анџелес ќе биде поинаков, доколку одите во Палермо ќе биде поинакво, доколку Токио сигурно нема да биде исто по 20 години, меѓутоа со нашите филмови тие се зачувани и може да се види како изгледале. Благодарам. Ана Василевска. Само микрофон ако може да. We have another journalist question. Најпрво ви благодарам за прекрасниот филм. Сите ние направивте многу среќни на фестивалот со вашето присуство тука. Секако доколку беше Вендерс тука, ќе можевме нели да поставиме некој прашање до него, но еве, дали е точно дека филмот практично идејата за овој филм Вендерс ќе ја добие од една покана за снимање на корпоративно видео за време на Олимпијадата во Осака, кога јапонците го поканиле точно да направат малку реклама на тие одлично чисти тоалети, нови, стаклени, во боја и така натаму, па подоцна тој го одбива оваа покана и го прави овој прекрасен филм. Дали ова точно? Thank you very much for your attendance, for your presence here. You really made us happy for being here with our festival. It would have been great if Wenders was here as well, but I'm going to ask you a question about the origin of this film. Is it true that the idea for this film came from an invitation to Wenders to make a film about corporate advertisement, advertisement for the Olympic Games in Osaka? In fact, it was a video ad for the toilets, the beautiful, clean, colorful, different toilets in Tokyo, which he declined, he rejected, and later on came back and made this film. I don't know about that story, but our story starts with a letter that came in Christmas 1.5 years ago, and Wim sent it to me, and he said, "What's that?" And in that letter, Koshi Yanai, who is the project owner of this whole toilet project, who built and financed the toilets, and Takuma Takashi, who's the writer, they asked Wim if he would consider to meet them to do this film about these architectural project, the toilets, which are 17 now. I think it's even more. So 17? 17 different toilets, yeah. Different architects and different toilets. Maybe you translate that first. Yes. За ова не сум запознаен, меѓутоа нашата приказна со овој филм почнува кога Вим Вендерс доби покана, која што ја проследи до мене, која што дојде од Коджи, главниот актер, заедно со собственикот на тие тоалети, the owner of the toilets. You said, He built all the project with the city of Shibuya, the district of Shibuya. Yeah. Значи, собственикот на овој проект за тоалетите со областа Шигуја и самиот сценарист Такума Такаши ни пратија покана да направиме некаков вид на филм во кој што ќе бидат прикажани проект, во кој што ќе бидат прикажани овие различни тоалети во Токио, кои што се по број 17 и сите се направени од различни архитекти. So then I thought, well, that sounds great. Tokyo is amazing. Let's do it. And then Wim and his assistants or whatever, they spoke with these people in Japan. And in May, I think he went for a first recce to look at the places because he needed to know what we are dealing with. And then he came back quite excited, and the writer and the producer from Japan came over to Berlin, and they started writing the script last summer, and I think it took them 4 weeks. So they had the first draft, but I think at that point it were still 4 short stories,
And then suddenly they realized, why 4 short stories? Let's just make it one film. And then suddenly I'm in Japan shooting a movie. И секако тоа беше доста интересно, ни се виде доста интересно, па потоа во мај Вим отиде во Токио на извидница, стануваше збор за Токио, бевме возбудени, сакавме да се нафатиме на тоа. Отиде во Токио на извидница да види за што станува збор. Разгледа, потоа се врати тука и заедно со неговите асистенти започна да се занимаваат со пишување на сценарио. Во Берлин исто така дојде и сценаристот. Мислам дека само 4 недели им беа потребни да го напишат сценариото. На почетокот точно е дека беа 4 кратки приказни, меѓутоа со тек на време свативме дека би било подобро тоа да се втопи во една и пред да знам што ми се случува, веќе би во Токио и снимавме. Веќе спомнавте за музичкиот избор, нели? А кога станува збор за Вендерс, тоа ни е првата асоциација. Секогаш се темите тие од автори кои имаат еден силен сензибилитет, а се крајно софистицирани, како Ник Кейв, например. Вие спомнавте дека вие сте сугерирале да биде Принц, темата од Принц. Дали имате ист вкус за музика со Вим Вендерс и колку често се согласувате околу изборот на темите, како што рековте дека се отпосле вметнати во согласно со сцената и емоцијата на актерите која носат? And you already were asked about the music in the film, but just another question. We all know that it's typical of him to use music in all of his films, and usually he chooses very strong authors who are also very subtle in a way, intense but subtle. And you mentioned yourself that you're a big fan of Prince, and I wanted to ask you how do you come up, you're for sure guided by the emotions and the setting and the atmosphere of the scene, but do you have any clashes? How do you agree or disagree about the choice of music during the shooting? No, I think Wim's taste is extremely, amazing, because he knows so much music. I mean, it's just incredible. He's living in the music, and I think there's no disagreement. I love his taste, and I think the music is great. And I would never think of choosing my music for our films, because it's more his vision. And I still think music and pictures alone, even without words, are the strongest combination, emotionally speaking sometimes. That's why I also love music videos, and so it's this combination that, and I leave it to Wim to choose the songs completely. Вим е толку добар познавач на музика, толку живее со таа музика, што мислам дека целосно оставам на неговата визија дека најдобар избор ќе направи тој. Од друга страна и самиот сметам дека понекогаш музиката и фотографијата и сликите се најсилна комбинацијата што може да побуди најсилни емоции. Зборовите не се толку ефективни, меѓутоа сепак и затоа и многу сакам музички видеоспотови, меѓутоа сепак оставам на Вим да избере затоа што е неприкосновен во таа работа. Да, Франц Лустик исто е снимател на музички спотови. Знам за Massive Attack дека има снимано, а и други важни ми. Franz Lustig has also made music videos. I know he's made some for Massive Attack. Владко Галевски, може микрофонот? Another question? A very short question. Да слушнат. Со оглед дека првичниот план било да се снимаат 4 некаков омнибус формат, 4 кратки филма, потоа го смениле и мислењето. Ме интересира дали во почетокот работниот наслов на филмот е ист како што е во крајната верзија, Perfect Day. Given the fact that you were planning to shoot 4 different short stories, so to say, 4 different stories, some sort of an omnibus, and later on you opted for a longer narrative version. I would like to know whether the working title, the draft title, was the same as the final one. Oh, it's vanished. But I think it was always called the Tokyo Toilet. The Tokyo Toilet, something like Tokyo Toilet Project or something it was called. No, Perfect Days came later, and I never read the short version of the script. I never got that. So I got the full script only. And I think then it was already called Perfect Days.
Мислам дека имаше некој назив самиот проект како Tokyo Toilet TTP, ТТП Токио тоалети проект. Меѓутоа не би знала, сега не можам точно да се сетам, затоа што сценариото кога јас го добив веќе беше во финална верзија, не беше нацрт. И тогаш покасно дојде насловот, меѓутоа во тој момент веќе го имаше насловот Совршени денови. Океј. Јане, повели, Јане Алтипармаков. Па да, ама треба ово оди на... се снима. Јас ве И слушам. оди во живо на Facebook Live, така да... Право, и јас би сакал да ви се заблагодарам за вашето присуство и за вашите прекрасни филмови што ги направивте со Вим Вендерс. Би сакал да ве запрашам еве две прашања. Ако добро сватим, вие сте снимател на Палермо шутинг. Да. Како беше да се соработува со Вим Вендерс на тој филм, ама и со Денис Хопер, бидејќи ако не се лажам, тоа е последната улога на Денис Хопер пред да почине. И ако не е тајна, што работите следно? Ќе има ли соработка со Вендерс, некој музички спот, нешто така, да споделите некоја информација? Thank you very much for being here and for sharing your experiences and your films, making such beautiful films and for sharing them with us. I have two questions for you. The first one is, as far as I know, you were the one who shot Palermo shooting. I wanted to ask you how it was to work on that film with both Wim Wenders but also Dennis Hopper, because as far as I know, this was his last role before he passed. And the next question is there anything in the pipeline? What's next for you? What are you going to work on next? Okay, so of course I was very, very excited to meet Dennis Hopper, and he was such an amazing part of that film. And Wim and Dennis, they had a very long history. Wim once told me a story that Dennis, when they did American Friend, he just came from Philippines where he did Apocalypse Now, and they wanted to start shooting, and Dennis was in really, really bad shape. So they had to push the shoot 2 weeks, and basically I think Dennis told me that Wim saved his life at that moment. So they have a very intense relation. So that was a nice circle to close, and he's playing death in that film. So that was quite strong. Everything was very loaded with energy in a way. So I enjoyed that very much. I mean, such a nice man. Да, навистина ми представуваше задоволство да работам и со Вим и особено со Денис Хопер, затоа што нивното пријателство е историско, се протега од многу одамна. Знам една приказна која што Вим ми ја раскажа, која што беше дека кога го снимале мојот американски пријател со Денис Хопер, тој само што се беше вратил од снимањето на Апокалипса сега од Филипините и дека бил во така лоша состојба ментална, духовна, што морале да го одложат снимањето цели 2 недели. И понатаму Денис ми кажа дека всушност во тој момент од животот Вим му го спасил животот, дека поради него продолжил. И со оваа улога во Палермо шутинг, каде што Денис Хопер ја игра смртта, всушност прават еден целосен круг, го завршуваат кругот и мислам дека беше многу убаво, символично и крај на нивното пријателство и она што понатаму се случи. And your second question, I was supposed to do a movie in Japan again this year with the director Wayne Wang, who did Smoke, and it got cancelled. I don't know why. Maybe they didn't get the money, or because of the strike, because it was Brian Cox involved as the main character. And I was really looking forward to it, so I'm a bit sad. But on the other hand, I would probably not be here if that movie would have happened. I would probably run around in Kobe or Kyoto, where we were planning to shoot that film. And I hope it happens next year. So let's see. It's a really beautiful script as well. Планот беше да снимам филм во Јапонија со јапонскиот режисер Вейн Вейн, кој што го сними филмот Чат, меѓутоа се откажа. Тоа не знам се уште зошто, можеби заради штрајкот, можеби некој проблем со сценариото. Од друга страна, доколку го снимав тој филм, криво ми е, меѓутоа доколку го снимав тој филм, немаше да бидам сега тука со вас, туку ќе се шетав негде низ Киото, каде што се планираше да се снима. Па се надевам дека можеби следната година ќе се обнови овој проект, беше многу убав сценарij. Океј, фала ви на сите за придонесот за ова убава пресконференција. Благодарам, Франц. Се надевам пак ќе се дружиме со вашите следни филмови. Thank you very much for your contribution to this wonderful conference, and thank you for coming here. Thanks.
It was wonderful to listen to you. Сега само една работа да напишем. Јасно се време. Може, јас реков да скринем. Добро утро на сите. Денеска ми е чест и задоволство што со нас е Сташа Букумировиќ, директорката на фотографија на краткиот филм Нека цвета росно цвеќе, кој што го гледавме вчера во 19 часот. Hello, everyone. It is a pleasure and honor. Thank you all for attending. It is a pleasure to have today with us the cinematographer, Stasha Bukumirovic, who is the director of photography of the short feature that we saw yesterday at 7 o'clock, Let the Dewy Flowers Bloom. Филмот е едно визуелно патување за збогување на еден од главните ликови, кој што попатно сретнува уште една жена со која што не се познава и со која што формираат една случајна врска за време на тоа патување. Ме интересираше, имајќи предвид колку значаен дел се локациите од овој филм, ме интересираше процесот на нивно барање и наоѓање со тебе и со режисерот Иван Бакрач, имајќи предвид дека филмот е сниман во Црна Гора, а вие двајцата живеете во Белград. Дали беа тоа локации што ги знаевте, нешто сте виделе фотографии, како изгледаше тој процес? Given the fact that this film is a visual goodbye road trip, a visual road trip in order for someone to say goodbye. I wanted to know, so this main character on his way to saying goodbye meets and hitchhikes and meets another person that they form an emotional connection with, that he forms an emotional connection with. I wanted to know, how did you come up with the shooting locations? Because locations are a very important part of this film, and they really had to be chosen the right way. So how did you do scouting? Were you familiar with the locations, given the fact that both of you and the director live in Belgrade? Da, lokacije su vrlo bitne za ovaj film, pošto smo hteli da sa što manje odavanje informacija o likovima i o samoj priči, nekako njih povežemo sa tom okolinom i s tim stenama koje su zapravo bitan deo priče, što se posle pokaže. Ali Ivan je zapravo iz Crne Gore, tako da je njemu vrlo poznato i bitno sve to bilo. I mislim da svi crnogorski reditelji, moji prijatelji koji znam, imaju vrlo jak odnos sa tom prirodom koja je fantastična. Priroda Crne Gore je predivna, tako da imali smo skauting, s tim što se vreme promenilo u tih par dana snimanja, smo prošli sva godišnja doba, što imamo i u filmu, ali je zanimljivo jer imamo prolaz, kao da prolazi kroz čitavu jednu zemlju, kroz tu priču koja je kratka kao u jednom danu. Imamo sneg i na kraju dolazimo na more, tako da dosta je to bilo dramatično za tako kratak period.
Yes, as you said, the locations and the scouting were very important for this film, and these all rocky spaces and places that we see turn out to be very of great importance for the story later on. So we wanted to create an atmosphere and an emotion without revealing, without having a lot of dialogue or without revealing any facts about the story. And I believe that we achieved this through the locations exactly. It was not very difficult because Ivan is by origin from Montenegro, and all of himself and all of my other friends, Croatian friends, have a very strong connection with the nature, with the beautiful nature there. What was a curious fact was that during the shooting, all the 4 seasons changed, the weather changed dramatically, but it served us really well because from the beginning of the story until the end, we can see different weather conditions. You have the snowy period, and then when you arrive at the seaside, the weather has completely changed, and I think it served the story well. Јас мислам, за мене лично баш таа промена и конкретно амбивалентноста на тој почеток и на тој крај, недореченоста на сценариото е една од најголемите, најјаките страни на овој филм. Па сакав да прашам дали е тој ambiguous end, дали е нешто што со Иван го дискутиравте, како што точно значи или што точно, дали воопшто навлегувавте во некои предистории на ликовите, на што точно се случило за главниот лик, или буквално го третиравте онака како што е напишано на хартија, без да навлегувате во минатото? According to me, this ambivalence at the beginning and at the end of the film, and then the very sparse scenario where there aren't a lot of things said. We don't know a lot of the about the characters, about their past, and we rely heavily on the atmosphere and the visual aspects to convey the feeling and the story. Is the best suit, the best trait of this little film. And I wanted to know whether, when you were getting ready to shoot the film, did you go into the past lives? Did you delve into the past lives of the characters, discuss these things, or did you only stick to what was given here in the script as a dialogue? I da i ne. Ne znamo mnogo o glavnoj glumici, ali o liku znamo njegovu situaciju sa prijateljima, mislim i scenarija ja znam, ali ne pokazujemo to, nego je nekako dato u znacima. Ali da, pošto je većina filma snimljena u kolima, nekako nam je bio glavni izazov da tu to nekako oslikamo bez da ne bude tipično. Ja nisam želela da kažem, ali sam bila očajna kad sam shvatila da 70% filma se snima u kolima, jer baš ne volim to, ali smo onda našli način da kroz nekako drugačije uglove baš damo neku specifičnu atmosferu u tim likovima i kroz njihove reakcije više nego kroz razgovor otkrijemo o njihovim stanjima. That's my next question. Well, the answer would be yes and no, because we really don't know almost anything about the lead actress, the lead female character, but we do know the story about the main male character because it was written in the script, although it's not shown in the dialogue, but it was there in the script, so I was familiar with it. What I was really, but we tried to convey their emotional state through their reactions. We didn't rely so much, and through the settings, through the atmosphere, we didn't rely on the dialogue. And a thing that was interesting for me is that when I heard that 70% of the film would be shot in a car, I was really devastated because I don't really like shooting in cars. But then we came up with different angles, which I believe managed to show us what the story was. Да, диалошки сцени во кола ги сакаме, знаеме многу култни филмови кои што главната сцена, да речеме, се случува во кола. Меѓутоа исто така знаеме како режисери, како кинематографери кој предизвик се за снимање и за разлика од, да речеме, големите холивудски филмови кои што тоа е цел еден систем на спојување на колите кои се влечат една со друга, па специјална кола за камера, па како што кажа господинот Лустик предходно на пресот, ригување камери од надвор. Во нашите скромни услови тука на Балканот и посебно за краток филм, тоа е поголем предизвик, па ме интересираше кој беше вашиот пристап за снимање на диалошките сцени во кола.
Yes, we always love car scenes, dialogue scenes. In many movies, there are cult scenes that are the heart of the movie, exactly those dialogues. But on the other hand, they are a big challenge for shooting. And unlike the major productions, we heard Mr. Lustig, where we have several vehicles and the camera is rigged somewhere, and there are a lot of people working on setting up the entire technical aspect of the shooting. In the Balkan, we work with limited budgets, limited crews. So how big of a challenge was that for you? Pa nije bio preveliki izazov zašto smo se složili kako ćemo to, da ne želimo to da radimo tipično. Imali smo samo uvodnu neku sekvencu gde ih vidimo, gde smo rigovali, vidimo ih spreda zajedno i onda... Nije bio preveliki izazov zato što smo se dogovorili u startu da nećemo to snimati na klasičan način. Imamo samo uvodnu sekvencu gde rigujemo kameru i vidimo ih spreda, a posle smo sve vreme pozadi, pod specifičnim uglom, tako da to nije bio neki issue. It wasn't that big of a challenge because we decided from the very beginning how we're going to do it. So we have this introductory sequence where we see them from the front, which was rigged. And the rest of the shooting was done from a camera held at the back, and in the end it didn't prove to be very difficult. Mislim, želeli smo da nađemo specifične neke uglove, da ne bude kao milion scena i razgovora koji su snimljeni na isti način u kolima, čisto da nađemo nešto što je posebno za njihovo stanje. We wanted to find there specific unusual angles so that we don't make it the way it has been done in a million other scenes. And that's why we were testing and holding the camera from angles which I believe are typical for our film. Да, и мислам дека успеавте, особено во начин на кадрирање. Меѓутоа, можеби тоа е нешто за кое што треба сме и благодарни на нашите актери од нашите простори кои што се согласуваат да глумат и да кажуваат реплики и да возат, бидејќи назад на големите продукции поради безбедносни причини во договорите им стои дека не сакаат да возат и да глумат, нели? Па мора да има платформа на која што колата се вози. Во овој случај тие глумат и активно возат, така? Да. And I believe that you were successful in this, and particularly the framing was really an asset in this film. And I think that this success is at least partially due to our actors, to their greatness, because they agree, they give consent to both acting and driving at the same time. In many major productions, the actors don't really agree to this kind of services. So there is a platform where the car is mounted and they pretend to be driving, while our actors in the Balkans here do those two things simultaneously. I to po crnogorskim putevima. And we did this on Montenegro's roads. Tako da svaka čast glumici, stvarno. So hats off to the actress. Така е. Доаѓате од документарна позадина, што и се гледа во најпозитивна смисла во пристапот на користење на светло во овој филм, па ме интересираше како ја доживуваат разликата помеѓу снимање на документарни играни филмови и дали има форма или медиум кој што го преферирате или подеднакво ви се драги играната и документарната форма. You come from a documentary background. You've done a lot of documentaries previously, which is evident and is an asset in the best possible way from the way that you use the light in this short film. And I wanted to ask you how much you rely on your previous experience for this, and which art form would you prefer? Would it be the documentary or the short feature? Which do you think is better suited to you? Just in general fiction, whether it's documentary or fiction, there is one that you prefer. Pa možda mi je sada zanimljivija igrana forma, zato što je to nešto što sam manje istražila i manje radila, ali opet sad ne znam, ovo je baš specifična situacija jer imamo to film koji je većinski u kolima, koliko sam se oslanjala na... Oslanjala sam se možda zato što prosto nalazimo rešenje u datom momentu nekad i koristimo date uslove, pa je to slično sa dokumentarnim. Right now, I might be more interested in fiction because it's something that I haven't worked on so much. But otherwise, yes, I did rely on my documentary, on my work as a cinematographer, documentary films, because I could come up with solutions on the spot when it comes to the lighting and rely on the circumstances that we had available.
pošto film je potpuno minimalan, kao što su videli ljudi koji su gledali, imamo kameru, nemamo nikakve dodatne opremu, bilo što, tako da je vrlo onako oslanjanje na to što vidimo i što smo izabrali. Because as the people who saw it yesterday would have probably noticed, the film is completely minimalistic. We had a camera and we relied on the other external circumstances that we had no other equipment. Ти благодарам, Сташа. Дали имаме некои прашања? Thank you, Stasha. Do we have any questions from the attendees? Ако не, се надеваме дека ќе те угостиме повторно во иднина со нов филм и ќе ни бидеш повторно гостин на Манаки. If not, I hope that you will be our guest sometime in the future again, and you will be a guest here at the Manaki Festival. Hvala. Здраво на сите. Со нас е Ерик Полума, кинематографирот на Sundial, филмот кој што вчера можевте да го гледате во 5 на документарна програма во режија на Ли Снимик. Hello, everyone. With us, we have the cinematographer Erik Poluma, who is the cinematographer of Sundial, a film that you could see yesterday at the 5 p.m. slot. The director is Ли Снимик. Leslie Mick. So I will switch to English. I think it's, let's say, easier for you to have a direct contact, then Anna will help us translate it for the colleagues journalists. Eric, Sundial is a very particular, let's say, observational visual essay which portrays a kind of a, from a point of view of the normal, let's say, way of life nowadays. It portrays people who live on the edge almost of modernity, people who are very close to nature and they are kind of following, let's say, the rhythm of nature. And you decided, for me very naturally, to shoot on film, 16. However, it's also a standard in filming which is more and more rare nowadays. So maybe we can start by this. How did the project came about, the collaboration with the director leading to this decision, and what it incorporated as a challenge shooting on film? Ono što je интересно за филмот, за Сончев часовник, што го видовме вчера, е тоа што представува еден живот од една релативно условно речено од нормалност, од една нормална гледна точка, го представува живењето на луѓе кои што живеат на самиот трап, на маргините на модерното, колку може да се каже така, односно ја следат природата во оние рамки колку што можат најмногу. И поради тоа вие претпоставувам решивте да снимате на она што е поприродно во кинематографијата, во фотографијата, а тоа е 16 милиметарска филмска лента. Па првото прашање би ми било тоа: како дојдовте до тоа решение? Меѓутоа, за жал, снимањето на лента, особено на 16 е доста ретко моментално. Како дојдовте до ова решение? Дали дискутиравте, дали разговаравте, кој го предложи и така нато? I think for Lise, the director, it was quite clear from the beginning what she wanted. She wanted to use the 16 millimeter, but we did still some testing for digital cameras. And then we just in case, watched them kind of side by side. And it was very obvious that this is not a film for digital cameras.
И мислам дека од сам почеток беше веќе предлогот да се снима на 16 мм лента, меѓутоа чисто за во секој случај направивме одредени тестирања, снимивме и на дигитално, па потоа една покрај друга ги споредивме двете снимки и беше јасно за што е предодреден овој филм. And would you like to share about the challenges in the process? Because the challenges, just to be clear, the film follows the everyday life of many different protagonists and families, many, at least quite a few of them. And when you are working with what is out there without a clear script, shooting on film is a huge risk. Every frame counts, a lot of money in comparison to the digital. So can you share a bit about the challenges shooting a documentary on film? И колку голем предизвик би беше всушност тоа снимање на 16 мм лента, затоа што во филмот следите поголем број на протагонисти, деца кои што живеат на ваков, деца возрастни кои што живеат на ваков начин. И кога имате многу протагонисти, знаеме дека голем ризик е да се снима на филмска лента, затоа што е многу поскапо, секој кадар е златен, што би се рекло, скапоцен, па како се справивте со овој предизвик? So on set we used to work that we would kind of see or choose a frame, then the director would check it from the camera since we didn't have any monitors, and then we would kind of, if it was a character shot, we would kind of wait for the right moment, and it was kind of a constant adrenaline rush. Should we start now or a bit later, or did we miss it? So this was, I guess, the biggest challenge, like when to start the camera and when to stop. Did we have it, or should we keep rolling? And I guess this is a case where you have to follow your intuition. Беше голем предизвик затоа што немавме монитори, значи ќе се поставеше кадарот, режисерката ќе дојдеше ќе го провереше преку камера и потоа беше снимавме, па што ќе биде и тоа беше еден многу адреналински процес, затоа што немате фиксирано, не знаете што ќе ви заврши во кадар. Меѓутоа во такви ситуации мора многу да се подпирате на интуицијата. And we were course mates in film school, and we have done a few shorter documentaries. So this really helped our collaboration and the understanding of what do we need. И ние се познававме од претходно и заедно имавме работено на други документарци и веќе се знаевме како работиме. Колеги од факултет. Колеги од факултет. И поради тоа веќе добро се познававме и знаевме како размислуваме, како функционираме и тоа многу ни помагаше да добиеме крајна цел што е посакувана. Several of the situations in the film, just to, in a way, oppose what you were talking about now, were also directed. Everything is directed, but in a way scripted, let's say. And how did this work? Working with protagonists who are, in a way, very close to nature and to a different lifestyle, and then suddenly you are inside of a small space with a film crew and you are scripting, let's say, the situation. Неколку од ситуациите во филмот всушност и беа сценаристички режирани, односно напишани. И како беше тој процес да се работи со овие луѓе што го одбиваат до некаде модерниот начин на живење, живеат многу блиску до природата и сега одеднаш се наоѓаат во ситуација каде што треба некој да им кажува со мал тим да работат и некој им кажува дека треба да кажуваат реплики од диалози, односно да снимаат по сценарио. I guess the script was kind of an overall vibe of the characters, and the director did a lot of research with the characters, and they were kind of very used to, the characters were very used to this. And on the shoot, we were three of us, the sound guy, me, and the director. And me and the sound guy were very
quiet guys. So we try to use that and be very invisible for the characters. And I guess they also kind of got used to us being there. So this helped a lot. And maybe just to add on what you were saying, for me it was important to just to share this because this is a type of a film in which, of course, the camera is like a fly on the wall, but not at all, because in fact the characters and the protagonists are co-writers with the director in a way. They are playing themselves in the best way they can. Да, морам да кажам дека самото сценарио што беше напишано од страна на режисерката, тие диалози беа во многу голема мера слични и доследни, инспирирани на некој начин од протагонистите, беа во согласност со нивната личност. И поради тоа не беше многу тешко, режисерката многу истражуваше за да дојде до овие решенија. Понатаму, друг аспект е тоа што на снимање бевме јас, Тонецот и режисерката. При тоа јас и Тонецот сме многу тивки дечки и дури на некој начин ми се чини дека бевме невидливи, а и самите протагонисти се навикнаа на нашето присуство и не им пречевме, можеа слободно да се однесуваат, односно да го одиграат она што беше напишано. И секако во овакви ситуации, кога се станува ваков тип на снимање, и самите протагонисти се ко-сценаристи, ко-креатори во целиот процес и поради тоа најверојатно сето тоа одеше непречено. Иако камерата значи треба да биде како да е мува над зидот, невидлива, сепак преку неа гледаме и многу е важно да биде природно втопена во процесот. I will stop here and open if we have questions from the outside. Дали може би имате прашања за Ерик Полума? Are there any questions, perhaps, for the author? Eric? Здраво, ние имавме можност вчера да се запознаеме и дискутиравме заедно дека и ти ми кажа во неврзан муабет дека живееш во Балтичкиот регион. И ме интересира како изгледа филмската сцена во тој регион, дали лесно се наоѓаат пари, постојат ли предизвици, од кој тип се тие предизвици, значи накратко да сумираш еден твој начин на функционирање во една релативно мала, но проевропски ориентирана средина. Во овие захтевни времиња, реално. Estonia. Естонија, да. We met yesterday and you told me that you come and that you live in the Baltic region in Estonia. And I wanted to ask you how easy it is to find funding, how big of a challenge it is to find funding for films, how easy or difficult it is to shoot, how much of a challenge is that? Because you live in a similarly small but more European, so to say, environment. In Estonia, films are mainly done by or funded by the Estonian Film Institute and the Cultural Endowment, like a council. And now it's starting to be like addition to the government-funded films. There is like private-funded films also emerging. And I guess like there's 3 to 4 films a year, like feature films plus documentaries and short films, like that are government funded. Во Естонија типичен начин на финансирање на филмови е преку Филмскиот институт и има уште еден фонд за култура, од кој што најчесто се финансираат филмовите, меѓутоа во последниве неколку години се повеќе се јавуваат и приватни донатори за филмови, а најчесто има по 3-4 играни филма годишно и по неколку документарци кратки, кои што се финансирани од владата. And there is more and more of co-productions in Estonia, also in general in the Baltic states, like people from UK, Scandinavia, even from the States, people come there to shoot.
и се поголем бројот на копродукции, не само во Естонија, туку во целиот Балтички регион, со тоа што веќе се појавуваат луѓе што доаѓаат од Обединетото кралство, од скандинавските земји, па дури и од САД, кои што сакаат да снимаат тука. Ако нема уште прашања, благодарам Ерик. Thank you, Eric, for joining us in Bitola, and we hope to see more of your work in the upcoming editions of Manaki. You too. Thanks. Svojih značajnih dela i to je ušteden potik za кинотограферките да се шири нивното семејство и да бидат секако како дами респектирани од своите колеги, тоа тие го прават и таа е активна и во движењето на светското имаго и во позиција на подпредседател на Српската асоциација на кинотографери. Овде во програмата со својот одличен филм Трагата на дивечот и за жал е на некој начин хендикепирана, бидејќи беше во нашиот потесен избор за кандидатка дури за главната програма, не дури туку скоро беше абсолвирано. Ние во консултации со Слажан како селектор и со директорот Мони Дамевски ги гледавме филмот, но се случи еден пек да е спречена да биде во нашата конкуренција, бидејќи претходно бил ветен на Дојранскиот филмски фестивал. Па еве, тоа е, нека биде тој вовед за да го расчистиме, бидејќи мислам дека таа го доживува тоа како еден пех кој ја отстранува да биде во рамките на овој фестивал, без разлика што станува збор за друг фестивал, но ќе се согласите сите дека за неја шансата да биде во конкуренција на браќа Манаки е поевидентна и помаркантна од она што ќе значело или што значеше да се прикаже во Македонија како премиера во рамките на Дојранскиот фестивал. Dobar dan. Hvala što ste ovde. Da ne krenemo od pehova, ali da, desila se ta situacija da dok nismo znali da smo selektovani za Manaki, producenti su prihvatili da se film pusti na drugom festivalu i jedino za čime žalim je što drugi festival nije uslišio moju molbu da mi dozvoli da ovde ipak bude premijera, ali eto, kako da kažem, biće prilike, ja sam snimila još 2 igrana filma koja su sada u postprodukciji i evo nadam se da će biti dovoljno kvalitetna da konkurišu za sledeću godinu da budu ovde na Manakiju. Bilo bi mi velika čast da imam tu priliku. Свакако. Трагата на дивечот е интересен по својата коренот на неговото потекнување, значи тоа е дело на легендарниот српски и екс-југославенски сценарист и режисер Живоин Павлович, работено според
njegov roman, a pozicija na režiser je Nenad Pavlović, praktički to je senior, junior, nekoja simbolična sоработка и секако дека придонесат на Бојана Андрич како кинематографер е во полн израз на визуелен план на овој филм, затоа што структурата и драмата која се обсервира, базирана на феноменот на легендата за Сопот, дава посебна инспирација за Бојана Андрич како кинематографер, па ете тука бија запрашал во тој триаголник да биде дел од тандемот Павловиќ и да направи ваков импресивен визуелен филм. Da, hvala. Apropo tandema Pavlović-Živojni Nenad, to je sa jedne strane bilo... Ovaj film je zapravo za svakog snimatelja stvarno šlag na tortu, stvarno je jedan san, zato što ima tu predivnu epohu koja je za mene vrlo inspirativna, a to je kraj 70-ih. Kraj 70-ih epoha je nešto što ja nisam doživela, ali sam uradila veliko istraživanje. Naravno da sam počela od Živojinovih filmova, ali smo se trudili da oni za nas ne budu opterećenje u smislu da smo morali da napravimo nešto kako bi on to uradio, nego onako kako mi želimo da interpretiramo njegove filmove. Imali smo za baš filmske sladokusce 3 ozbiljna citata Žikina u filmu, pa ne znam, ako je neko uspeo da ih primeti, baš bih voljela da pričamo o tome. Ali da, dakle, mislim da je Nenadu bilo mnogo veći pritisak što dolazi iz Pavlovića kući, što sada pravi film, i to svoj debitanski film u 40. godinama, po motivima priče Živojina Pavlovića. Ja sam imala samo jedan veliki podstrek i uživala sam radići ovaj film. Moram da vam kažem da verovatno će ovo zvučati dugo, ali skoro 10 godina smo mi radili na ovom filmu. 10 godina od trenutka kada sam ja dobila da čitam scenarij od Nenada do trenutka dok smo dobili novac pa morali da odložimo snimanje zbog pandemije i na kraju došlo do toga da snimamo. Tako da dugo se kuvao ovaj film kod nas, tako da smo imali dovoljno dugo vremena da se dogovorimo oko svega. Apropo Lapota, Lapot kao jedan od motiva koji su ovde na neki način i snoliko prikazani. Nenad je insistirao da to bude crno-belo i zapravo kako je Nenad uopšte došao do toga da mene pozove da snimam film, zato što je video jedan moj crno-beli spot koji sam snimala davno na super 8 mm kameri i zahvaljujući tom spotu on je zapravo krenuo od toga da bi želeo da scene Lapota izgledaju kako sam ja tretirala taj spot, međutim onda su došli producenti i rekli nema da se snima na filmu, morate digitalno i eto tako se dogodio taj dualni deo između glavnog dela, igranog dela filma i tih snolikih dela Lapota. Pa da, segmentata na Lapot je posebno бисерна и на некој начин го засилува визуелното значење на филмот. Дури сретнува по некои критики дека и сами кинематографери се интересирали како тоа вие сте го реализирали, затоа што целата символика на феноменот на Лапот е на измонредно визуелен план доловена. Dakle, kada sam ulazila u istraživanje 70-ih i stila koji je korišćen, koji je zapravo bio stil filmova kasnih 70-ih, pogotovo i neonoara, jasno mi je bilo da su oni tada koristili mnogo oštrije svetlo nego što ga mi danas koristimo, a takođe su imali mnogo kontrastnije kamere, s obzirom da su snimali na film i da je prosto dinamički opseg filmske kamere potpuno drugačiji od dinamičkog opsega digitalne kamere. Te sam se ja trudila da zapravo u scenama Lapota idem, pogotovo što kažem, to je snoliko i nisam morala da idem ni na kakve realizme. Trudila sam se da idem sa mnogo oštrim svetlom, mnogo kontrastnijom fotografijom i prosto samom činjenicom da su siluetaste, te prilike koje se, ta kolona koja ide i vodi starca na egzekuciju ili na Lapot, mi je dala mogućnost da mogu da se igram sa svetlom i da pravim te siluete
i kontrasniju fotografiju i da koristim jako oštre izvore svetla, što nisam koristila kroz ostatak filma na taj način. Како течеше соработката со синот на Павлович во позиција на дебитант режисер, бидејќи и за него, како што рековте, па и за вас автоматски, обврската да потекнува филмот и да правите дело според легендарниот Жика Павлович, ве ставила позиција на деликатна обврска, која вие на изворен начин ја апсолвирате во тоа дело. Pa, ne znam da li sam već možda odgovorila ili ne, ali Nenad jeste imao taj veliki pritisak zaostavštine Žike Pavlovića, ali isto tako Nenad je jedan fenomenalni vizuelni reditelj i ja kao direktor fotografije ne bih mogla da sprovedem sve što sam želela da nisam imala veliku podršku vizuelnu Nenada, a samim tim Nenad ima svoj sopstveni stil, nema Žikin stil, dakle i on je prosto bio mali i odrastao i uz Žiku, ali je razvio svoj sopstveni stil. Jedna od stvari koju smo Nenad i ja preuzeli od Žike je način spremanja filma. Žika je sve svoje filmove spremao tako što se povlačio na Divčibare u vikendicu i tamo je radio knjigu snimanja, imao je gvozdene knjige snimanja sa svojim prvim asistentom režije, kojeg bih volila da pomenem, to je Slobodan Golubović Leman, koji je radio dosta u Makedoniji, dosta filmova je radio u Makedoniji kao prvi asistent režije. On je bio i Žikin asistent režije i pošto smo mi iz Valjeva zajedno, znam Lemana preko roditelja i onda smo Nenad i ja zapravo otišli na Divčibare u Žikinu vikendicu i zajedno sa još nekim saradnicima sedeli skoro mesec i po dana jedne zime i pravili knjigu snimanja za ovaj film. I to je možda bio jedan od najdivnijih procesa priprema filma koje sam imala. Нормално за вака сериозно дело, базирано на вакви основи од Жика Павлович, кој е легенда на екс-југословенската кинематографија со своите антологиски дела, е и кастингот што го предводи изморениот Мики Манолович. Како беше и таа соработка да вие како кинематографер имате пред себе елитен глумец од светски ранг и сите оние што беа покрај него? Ne znam kako se to dogodilo, ali Miki i ja smo, da, Miki je za mene naravno živa legenda, nikada pre ovog filma nisam radila sa njim, međutim, da li je to do mog karaktera i moje otvorenosti, prosto moje komunikacije sa njim, Miki i ja smo imali najbolju komunikaciju na celom setu. Naravno, Miki zna Nenada od kad je bio mali i oni su zajedno, imaju te vikendice na Divčibarima i Nenadov i Mikijev odnos je jedna vrsta odnosa, a moj Mikijev odnos je bio toliko poseban, on je mene na setu zvao Gazdarica i najviše je sa mnom komunicirao i sad kada treba da dođemo da snimamo neku scenu i neko hoće da se obrati Mikiju i kaže gospodine Miki, sledeća scena te on viče ne, Gazdarice, što snimamo sledeću? Tako da Miki je bio vrlo velika podrška Nenadu, pomogao mu je čak i oko nekih fondova i dobijanja novca i jako je navijao za ovaj film od početka, bio nam je tu od početka do kraja na snimanju i jako je mogao da se vraća za Beograd. Mi smo ceo film snimili u istočnoj Srbiji, što je takođe jedna od stvari koja mi je dosta pomogla da budem samo tu. Dakle, kad se film snima na terenu, cela ekipa samo diše film i ne postoji ništa drugo, a mi smo ovaj film snimali u 3 grada istočne Srbije i nismo se uopšte vraćali za Beograd. I mislim da je to jedan od dobrih fokusa koje dobijamo kada smo svi zajedno u jednom hotelu i prosto samo se bavimo time. Pa dobro, Miki Manojlović praktički nemал džentlmenski odnos kao vas, туку svesnost дека за него кинематограферот е... Ja mislim da je svestan. Стожерниот од кој, како што и ние постојано говориме и сме горди на тоа, и јас лично говорам дека без кинематограферите, без луѓето кои стојат зад камера, свети сценарио нема да направи филм, а и да ви кажам, мислам за сите нас да се подсетиме дека Miki Manojlović je naš laureat na specijalната Zlatna kamera 300. Aha, to nisam znala, dobro. Lepo. Pozdravit ću ga onda od vas. Беше секако импресиониран од нашето внимание, ние бевме должни да му ја дадеме таа награда, затоа што тоа го заслужуваше во секој поглед. Тој е еден од великаните на екс-југословенскиот филм и сега нормално голема подршка
srpskиот филм и ова е уште еден доказ за вас како дел од секојаш виталната српска кинотографија, а вие лично како кинематографер во незините рамки, очекуваме нови дела од вас. Само да кажем дека од овој филм потекна и серијалот со 4 епизоди, не би? Да, тоа е специјалност на некој начин серијалите. Da, dakle, ovaj film je napravljen je mini serija od 4 epizode za Telekom Srbije. To je urađeno da bismo prosto drugačije film ne bi bio moguće da se finansira, film uopšte nije bio jeftin s obzirom to da je epoha, ali ja moram da kažem da ja jako volim tu seriju, te mini 4 epizode, neke stvari koje nisu mogle da prosto budu deo filma jer bi film trajao predugo, a po meni su bitne za karaktere i za priču, odnosno storytelling priču, da, su miniseriji, tako da ja za sebe kažem da sam ja narativni snimatelj, ja najviše na svetu volim da snimam filmove, ali podjednako volim da radim serije i prosto to mi je posao, dakle, snimam i dokumentarce, ali narativ je nešto čime ja želim da se bavim i što mene vozi da budem direktor fotografije. Pa da, тоа според податоците од IMDb се гледа евидентно дека е паралелно ваша специјалност професионална, нели, ТВ сериите, колку што го има податок за Клинч од 22 година, 22 епизоди се, нели? Клинча 90 епизоди. А рекордна е, да, до таму е стигна, дури ме импресионирава погрешниот човек 157. 180. Да. Ето, тада kad su to programirali... Da, jeste. Da, ja pre neki dan sam istom rekla da jedna od stvari koje mislim da snimatelj, pogotovo kad sam bila mlada, treba da radi, to je da prihvata sva iskustva koje dobije, ima vremena da biramo scenarije, ali za početak da bismo naučili da budemo snimatelji, moramo što više da radimo. Tako sam ja prihvatala da radim i sapunice sa 3 kamere u sistemu i neke druge serije koje su imale jako malo snimićih dana po epizodi, ali zato verujem da sam iskustvom malo uspela da izoštrim svoju fotografiju i zato stvarno mislim da mi je svaki od tih prilika nešto donela. Nešto sam naučila i prosto pomoći će mi u budućnosti da budem bolji snimatelj. Секако, вие сте дел од континуитетот на нашето доследно обраќање внимание кон големата српска кинематографија и тука многу филмови биле прикажани во конкуренција, во специјални проекции, членови на жири сме имале од српската кинематографија и од вас очекуваме и секако ќе ве имаме во било која комбинација на едните изданија, пред се со филм во конкуренција, во својство на член на жири, како и да е, ќе продолжиме да е дочекуваме како драг гостин. Ja želim vama svima da se jako zahvalim, da vam kažem da se ja ovde osjećam vrlo domaće, u smislu balkanski domaće. O Manakiju sam slušala od ranih dana svog studiranja, od svojih profesora koji su uvek imali najveće poštovanje prema ovom festivalu i vi ćete, što se mene tiče, imati od mene svu podršku za budućnost. Želim da ovaj festival ove godine je bilo toliko izvanredno izdanje festivala i nadam se da će ova uzlazna putanja posle korone koja se prosto prirodno desila da nastane i želim sve najbolje Manakiju, tu smo svi zajedno da nastavimo da bude što bolji festival u budućnosti. Пред да ве испратиме, дали има некој прашање од присутните? Ако нема, јас уште еднашка бих се заблагодарувам и ви посакувам се најдобро. Hvala vam. Vi mi ste bili, hvala vam.
Не, Го поканувам и Душан Кардалевски од филмот Сценариото. И од присутните, нели, од вчерашната програма, нашиот истакнат познат телевизиски документарен и телевизиски снимател и филмски Касапинов. Значи, уште еднаш подсетување кои филмови како кинематографери ги подпишуваат, веќе кажа за Кути на сценаристката режисерка Ангела Димевска, тоа е дебитантка, Дејан Димевски, сценариото е на Душан Кардалевски, како кинематографер на авторката Александра Кардалевска и филмот на Алти Пармаков, Тик-так, како кинематографер Касапино. Имате различни бекграунди, некои од вас поголеми и поуспешни, нормално најуспешниот, ке се согласиме, нема ништо посебно да кажеме, не само во рамките на македонската, туку и пошироко низ балканските и светските достигнат со голема репутација во рамките на големата кинематографија руска, е Дејан Димевски. Но сега во позиција како татко кој помага на својата дебитантка ќерка. Како одеше соработката во овој доста успешен, ефективен и мислам дека твојот удел во оформувањето на филмот Кути е евидентен. Прво да ве поздравам, сите присутни тука. Драго ми е што сум уште еднаш на фестивалот Браќа Манаки присутен. Тоа веќе се должи од 92 година. Со Доре сме многу одамна И ти остарев. пријатели, и ја остарев, што вика Доре. Соработката каква беше? Знаете што? Не ќев Ангела да студира режија, ама таа се одлучи да студира режија. И кога се одлучи да студира режија, веќе почнавме сите ресурси да ги ставаме и да помагаме во смисла за што подобро да биде спремна. Можам да кажам дека буквално сама си го спреми филмот и мојот принцип на работа е да ја оставам во незината креација, во незините замисли, во незината концепција за филм, сама да го почувствува сето тоа. Нормално, ќе помогнам, но мора да се осозна и како автор, и како режисер, и како синеаст, да се осознае самата. Имав, можеби јас имав поголема трема од Ангела, затоа што прв пат работиме заедно на професионален план и секоја сугестија од незина страна ја прифаќав. Инаку да ви кажам дека јас сум така малце потемпераментен, но кога работев со Ангела и од дома ме предупредија да не бидам толку темпераментен. Не биде строг. Да, строг. Така да овој филм го изработивме за 3 снимачки дена. Ангела го подготвуваше сигурно едно 3 месеца, 4 овој краток игран филм. Работеше со глумци, работеше на визуализација, заедно работевме на филмот. Така да се надевам дека направивме едно интересно филмче кое ќе продолжи да живее и мислам дека Ангела ќе продолжи да се повеќе и повеќе да создава подобри филмови, кариерата и животот е пред неа. Морам да подсетам дека твојот
меѓу многуте филмови со кои си учествувал во програмите на браќа Манаки во компетиција е твојата бронзена камера 300 за босанската продукција филмот Жаба, што секако дека беше големо признание за тебе. И сега кажи ми нешто пред за ја започне конференцијата за твоите идни планови и за твојот ангажман, најнов ангажман. Па сега знаете како, вие ете баш добро се надоврзавте, филмот Жаба, тој беше во босанска продукција, поради војната, за жал, која изби во Русија и во тој дел каде што јас работев, веќе не присуствувам на таа, мислам да работам во нивната кинематографија, и така мислев дека ќе се скрасам малце дома и ќе почнам да работам дома малце повеќе, но благодарение на Жаба и на многу добрата соработка со режисерот Елмир Јукич, бев предложен за еден проект да работам во Босна. Тоа се серии и така да последниве 2 години работам таму. Последниве 2 години буквално одработив 4 серии за босанскиот пазар и така да сега се тие плановите. Спремам 1-2 долгометражни играни филмови во Македонија, но во зависност од тоа како да не се жалиме, пошто веќе сите се испожалија, а ситуацијата е така алармантна, не знам кога и како ќе ги реализираме овие проекти. Мислам дека ќе има место, ќе најдеш во твоите планови на нашата кинематографија секако си потребен, но работата си е, како што велат англоамериканците, business before all, и да се надевам дека ти ќе се појавиш и со нешто таму направено и во рамките на македонската продукција. Па јас би сакал, знаете, моментално во македонската продукција Со Јаначиевич. Со Срđan Јаначиевич, да, тој филм веќе досадни сме на продуцентиве во Босна и викам имаме еден филм во Македонија што треба да го снимам, ако го снимам нема да дојдам, и така 2,5 години ја им викам дека нема да дојдам, аз продуцентката таму ми вика доста више со тој твој филм што 2,5 години го спремаш и никако да го снимите, вика дојди овде работи, кој ќе треба да го снимаш, ќе си отидеш, вика, за Македонија. Така. Уште една, така да кажам, символично семена соработка, природно, нели, Душан Кардалевски помага како кинематографер на својата сестрска во позиција на сценарист и режисер Александра Кардалевска за филмот Сценариото. Како течеше вашата соработка сега, кажете? Колку не знаевте дека ми е сестра, би пристапил поинако и би рекол, со режисерот се знам 39 години. Се запознавме на 3 април 1984 година, но сепак знаете дека ми е сестра. Не ни е ова прв проект, имаме работено еден проект во Истанбул, она докторираше таму на Државниот универзитет во Турција. И ме покани да снимам еден краток филм кој е многу тежок жанр за мене, што се вика мокументари, за сите нас сниматели, каде што треба камерата да не биде приметна, каде што не треба да има светло, каде што се што сме учеле е обратно од ова. Но добро се снајдовме таму, добро го изработевме проектот, така да не ни беше прв пат, овој беше многу полесен за работа, иако беше потежок пристап од друга страна, пошто е пак филм. На сет сите очекуваа дека ќе леле брат и сестра, што ли ќе биде сега, ќе се караат, не. Што супер течеше снимањето во најдобар ред. И тоа. Она специфика што произлегува, што се гледа во структурата визуелна, нели, е да има едно спомато на фотографијата за да се долови цата таа синтеза на познати ликови, познати дела Ана Каренина, Вронски, Хамлет и Шерлок Холмс и Дракула. И тоа беше скоро неизбежно. Како тука го договоривте тоа? Па прво направив избор специфичен, одбрав објективи анаморфни, Атлас Орион,
и практично ги нагазував на максимум отворена бленда, а тие објективи не се баш толку скапи и толку добри, свесно и ги одбрав преди тоа, и го губат контрастот. Така да добив, не ставав премногу дим хейс во собата, практично објективите си го направија своето. А самата градација на како се појавуваат карактерите, тоа е веќе друга приказна. Почнува приказната со Ана Каренина и Вронски, таму една романса љубавна, мелодрама, каде што е буржуазија, знаеме Ана Каренина која е што е. Дракула напаѓа. Да, подосна е Дракула. Тука е буржуазија, огин, представени се со... Главното светло практично е каминот кој работи до нив. За подосна да се појави Хамлет, кој држи свеќа во раката, и тука повторно ја менувам фотографијата, односно изразот на светло. Една средновековна, да речам, фотографија. За подосна се појави Дракула, да донесе мистеријата, каде што е представен со позадинско светло, не му се гледа лико, за во еден момент да влезе во светлосен крупен план, да речем. Потоа се појавува Шерлок. Кој треба да ја реши. Шерлок, прв практично Мони Дамевски се појави директорот на фестивалот кој го глуми Шерлок. Тогаш прв пат употребив светло, односно вистинско светло рефлектор, кој отвара тешката драперија и влегува светлото. Практично имаме најава на разкривување на мистеријата. Он ја носи, нели, таа мистерија. За подосна да дојде Ана, главниот лик, кој е веќе модернизам и разрешува целата ситуација. За Касапинов веќе во најавата кажав дека е искусен долгогодишен, веќе е ветеран во рамките на телевизијата, македонска телевизија, со својот драгоцен принос како искусен телевизиски снимател, документарист. Тука е постојано е во позиција на снимател, на пресконференциите, соработува со филмската редакција, нели, за специјалните емисии. А сега во позиција на кинотографер во филмот Тик-так на Јане Алтипармаков. Дали нешто посебно ти требаше да се подготвиш да направиш краток игран филм како кинотографер, или веќе искуството е само по себе ти се испреплетува така да ти тоа поедноставно, порутински го доживуваш? Со Јане одамна соработуваме, значи имаме еден краток игран филм и еден документарен филм, ама тоа е пред некои 20 години. И сега паднавме на идеја да се аплицира за еден краткометражен игран филм. Филмот пројде, Јане го, мислам дека доста добро се снајде. Темата беше таква некоја што се дешава 30 и кусур години назад во времето, значи по вистински настани, нема фикција, вистински ликови. Може да кажам дека едниот лик од филмот и тука присутен, тој е сценаристот. Да го поздравиме Радко Букшич, тој е главниот лик од филмот. Другите двајца ги запознавме во Бихач, кој што се правеше во февруар, светска премиера, да кажеме. Другите два, Желјо и Емир. Со оглед на тоа дека овој филм враќа во минатиот век, значи некои 3 декади и повеќе, захтевно беше во принц во поглед на сценографија, на реквизита, на костими, значи мораше да се избегнат сите оние назнаки на сегашното време. Значи не сме мобилен телефон, не сме интернет, не сме LCD телевизор, не сме компјутер, не сме ништо тоа што денеска сме обкружени, така да мораше да бараме стан што мириса на тие 80-ти години, со таков шпорец, со таков фрижидер, мислам сеното со фрижидерот не влезе. Доставно мислам дека некако успеавме, се снајдовме. Тоа публиката може да го види на сега. Дали има некои прашања за нашите драги гости овде во рамките на македонската продукција во специјалната програма? Повеле, Ана. Прашањето е до сите тројца истото. А кој ви е репер во светот на кинематографијата, зборувам? Кој ви е бил референтен за вашата биографија? Кој ви е узор од кинематографијата? Кој е референтен? Снимател, директор на фотографија? Па не знам, не би било благодарно искрено да одговорам на ова прашање. Тоа е како кој ти е најомилен филм или која ти е најдобра песна? Има многу.
најчесто се овде сите на овие слики насликани кои се дојдени овде во Битола и лично си имаме сите запознаено скоро со нив, бидејќи доаѓаме барем јас 20, можда и 5 години на овој фестивал. Така да, еве ги овде, сите си. Истиот одговор, да. Исто ја исто би рекол, значи не може да кажеш кој еден и дека само тој ми е најомилен, а другите не. Повели. Јас ќе се воздржам од распит на овие кинематографери. Сакам една констатација да излечам, што мислам дека е полезна и за луѓето што се тука, а и за овие што се занимаваат со определена дејност. Бидејќи сите 5 филмови од вчерашнијата проекција се уилаа барем по 2 пати, па и 3 пати, ќе дозволите дека имам увид во естетските кодови на филмовите, во вашиот труд што е вложен, и би го истакнал тоа дека ова е одличен спој на млада генерација на режисери, без оглед дали сте во родбински односи, и една искусна екипа од кинематографери која таа синергија очигледно е видлива во вашите филми, во сите, не правам исклучоци. Само ќе констатирам дека македонската кинематографија, особено кратката, не зборам за играната форма, за долгометражната, е во една симпатична, еве да не претерам со комплименти, симпатична нагорна линија. Овие 5 филма зборуваат, кои јас лично ги доживеав како еден многу компактен омнибус проект. Сите се како да се надоврзуваат еден на друг. Скопје се разбира местото со идентитет, тоа е град кој има главна улога во сите филмови, некогаш во помалку, некогаш повеќе. Само сакам да искажам поддршка, еве, и од нашата фела филмска и критичарска, и да се продолжи понатаму. Мене ми е драго што, иако сите режисери не се најмлади, еве, ја не, веќе средна генерација, повеќе, но гледам просперитет на македонскиот филм, барем за краткиот, сум поголем оптимист. Фала на времето. Да, корисно, ти си искусен критичар, секако за нив тоа е едно признание кое е евидентно и јас истото ќе го кажам. Хендикепирани се други ветбајца кои се исто така добри филми, па и ги потпишуваат веќе афирмирани наши луѓе. Например, филмот Дали си маж на Ѓорđe Старовски го потпишува Наум Доксевски, кој отвори фестивалот и кој има веќе евидентни успеси, но ете се случи да не е тука. Дали замина Наум Доксевски? Замина. Ако се случи да добие награда, ќе дојде. Не, стварно сериозно прашање тоа. Јас, ајде да видиме, како Кустурица во Венеција. И паркети праеше. И другиот филм е еден тон на Сладолет, на исто така млада режисерка Сандра Ѓорѓија, талентирана, кинематографер Клинчаров, Ѓорги. Да, во пакет ги зема, ја ги подсеќам, тоа се подсетуваме сите заедно. Беше убаво да беа сите петорица тука. Но како и? Да, болната приказка, тоа е тоа. Ако има прашање, да, повели Ана. Благодарам, се слушаме добро. Прво да ви честитам сакам на вчерашното прикажување, не се премиери, меѓутоа мислам дека тој термин од тие 5 македонски филмови, ме слушате добро, беше еден од најубавите моменти на фестивалот оваа година и сосема се согласувам со она што го кажа, со коментарот на Владко дека има евидентна е таа нагорна линија, особено во македонскиот краток филм, многу се убави филмчињата, ви честитам уште еднаш. И сега со оглед на тоа што веќе беше спомната емоционалната врска што ја имате на некаков начин со овие филмови, дали долгогодишни соработници сте, или пак
имате некаква поврзано семена со некои други од другите членови на екипата. Би сакала слично прашање да ви поставам. Колку се разликува вашата емоционална инволвираност кога работите на македонски филм во споредба со работата на други проекти во странство или проекти кои што не ви се толку блиски? Дали има нешто што го прави финалниот производ подобар, дали повеќе се вложувате или пак сте попрофесионални па тоа сметате дека е подобро кога работите на пример во странство? Па јас би му дал на Дејан да одговори на ова прашање, бидејќи он има повеќе искуство со странци, моето е мало, но ајде, прво он па. Прво сакам да кажам една работа, пред да го одговорам ова прашање, мене ми е многу драго, значи стварно ми е драго како председател на Македонската асоциација на кинематографери, дека полека македонските кинематографери го освојуваат светот. Има многу веќе зрели директори на фотографија кои доаѓаат, знаете, пред 2-3 години, не пред 2-3 години, пред 10 години, нашиот даен Владко Самоиловски, кој се уште работи, јас, Димо Попов. Сега веќе има стварно плејада на нови директори на фотографија кои многу добро си ја знаат својата работа. И тоа едноставно ме прави вака горд, затоа што како профилирање на нашата професија има еден многу добар пат кој го зазимаме и го освојуваме полека, затоа што многу е потешко директор на фотографија, многу е потешко режисер да работи во странска продукција отколку директор на фотографија. Знаете, директор на фотографија може лесно да се случи да работи во странство, додека режисер е многу потешко, затоа што таа бариера од едноставно школување, процесот, доколку не е како Горан Столевски, например, не е студирал, не е учел негдека надвор, па да ја продолжи. Иначе македонски режисер е многу тешко. Конкретно за прашањето, знаете, кога работиме македонски филмови, кога сум работел македонски филмови, ние сме сите малце повеќе другари. Тука сите се знаеме. И практично филмот тргнува од идејата. Значи, тргнува од идејата и ние една година го живееме филмот. Конкретно можам да кажам за сите македонски филмови, еве последниот што е мој игран филм, тоа е Мими на Даријан Пеевски. Значи, ние го живеевме филмот 6 месеца, буквално тоа беше ковид и ние буквално секој ден со гледање, со секој ден раскажување, секој ден доживување, секој ден импресии, секој ден вметнување нови работи. Додека кога работам, например, во странски продукции надвор од Македонија, истото тоа го работам, ама еден друг систем, каде што немаш толкава близкост. Ти си дојден тука како професионалец, максимално ќе го изработиш тоа професионално, но без некои поголеми емоции. Може емоции да се родат после прв, втор или трет филм. Односно, знаете како сега работам со еден режисер, после работам со друг режисер, па со трет режисер, па еден гафер, друг гафер, еден светладжија, друг професионалноста е прва. Кај нас, например, повеќе има емоции, повеќе ги вариме филмовите наши, повеќе ги доживуваме и некако повеќе ни се за срце. Така да, тоа можам да го кажам, дека кога ќе отидеш во странство, знаеш, ти си тука те викнале 6 месеца или 2 месеца или 3, во тие 2 месеца го реализираш тоа, се поздравуваш, фалави и се враќаш назад. Дали има друго прашање? Тоа да биде поттикот за сите нас, особено да се радуваме дека во идните изданија на браќа Манаки, до година е јубилејното 45-то издание, ќе има повод за некоја ретроспективна, како и да е, со нови дела очекувам да се појавувате, затоа што сте потребни, затоа што вашите кариери
се во полнек, Дејан, ти си далеку по-искусен од младите за кои имаш разбирање и ги поддржуваш и ги поттикнуваш, така да мислам дека тоа ќе биде, а и тоа е мисијата на нашиот фестивал. Паралелно нашата кинотерапија да расте и да ги одмерува силите креативни со светската кинографија. Ви благодарам многу. Благодарам.